Тоа се определени денови во годината и морам да кажам дека во изминатите години бројот на тие денови се намалува, што е многу добро. Тоа значи дека сме превзеле одредени мерки. Јас се надевам дека меѓу другото и дека граѓаните се подигнала малку јавната свест, па не користат нееколошки материјали за да се затоплуваат. Оно што го кажуваат статистиките во Европа и во светот е дека поголемите градови, особено главните градови, им требаат повеќе години за да можат да се справат со овој проблем, односно да се префрлат од нееколошки системи на затоплување кон еколошки системи на затоплување кои што помалку го загадуваат воздухот. Илузорно е да мислиме дека тоа можеме да го направиме за 2, 3 или 4 години. Праксите покажуваат дека тоа се случува од 10 до 20 години. За големина на градот Скопје најмалку треба околу 10 години за да се инвестира сериозно, за да се научат граѓаните како да се однесуваат и да се научиме сите како да се однесуваме, ама само заеднички можеме да го решиме.